Норвешкиот пензиски фонд има по 230.000 долари за секој граѓанин. Пензискиот фонд на Норвешка е еден од најголемите во светот, создаден со цел да ја обезбеди финансиската стабилност на земјата и иднината на нејзините граѓани. Овој фонд ги акумулира приходите од нафтени резерви на земјата и ги инвестира во акции, обврзници, недвижнини и други средства широм светот. Во 2024 година фондот постигна рекорден профит од 222 милијарди долари. Овој успех се должи на паметни и стратешки инвестиции, особено во водечки технолошки компании како Microsoft, Apple и Nvidia. Со вкупна вредност што надминува 1,3 трилиони долари, фондот е глобален играч кој влијае на финансиските пазари широм светот. Парите од фондот се користат за финансирање на јавни трошоци како што се пензии, здравство и други социјални услуги, обезбедувајќи долгорочна финансиска стабилност без да се оптоварува буџетот на државата. Според проценките, вредноста на фондот изнесува околу 230.000 долари по глава на жител. Ако постоеше можност секој Норвежанин веднаш да си ја подигне својата квота, би добил доволно да си купи стан, електричен автомобил, да патува и сѐ уште да му остане за комфортна пензија. Но токму во тоа е мудроста на Норвежаните. Тие знаат дека вистинското богатство не е во трошењето денес, туку обезбедување стабилност за утре. Идејата за создавање на пензискиот фонд се појавила во 90-тите години, кога норвешките власти сфатиле дека приходите од нафта нема да траат вечно. Наместо да ги потрошат парите веднаш, донеле мудра одлука да ги вложуваат во глобални инвестиции за идните генерации.